ние тоа во секој случај го поздравуваме и ќе продолжиме со нашата политика на конструктивност и на градење мостови помеѓу границите. Тоа е она што го водиме како политика и тоа е она што мислам дека треба да влоди, да вроди со плод за носење на одлука за остварување на стратешките цели на Република Македонија кои ќе бидат придобивки за двете земји, односно двете страни на границата. Мислам дека во тој дух ја прифаќаме го прифаќаме секој гест или секое поместување. Што се однесува до нашиот пристап, она што го рековме е дека ќе пристапиме со целосна сериозност. Во моментов ги проучуваме сите аспекти од она што беше напишано и во писмото и во меморандумот. И соодветно ќе оцениме на кој начин, кога и како и со какви иницијативи да пристапиме кон ова. Она што мислам дека е клучно е дека Република Македонија покажува во континуитет еден конструктивен пристап. На еден таков конструктивен пристап мора да се одговори со соодветен европски однос од земја членка која е од земја членка на Европската унија и земја која е дел од НАТО алијансата веќе од 50-тите години. Мислам дека таа клима мора во тој во таа насока да води. Дали има призвук во меморандумот кој би можел да оди во правец? Времената спогодба е мртва, со оглед на фактот дека ние добивме сатисфакција пред Хашкиот суд на правда. Сега се нуди нова платформа или нов облик на меѓудржавен договор. Не би можел во никој случај да го видам таквиот контекст. Она што е клучно е дека времената спогодба ја определува правната рамка помеѓу двете земји. Рамката на нашите билатерални односи е дефинирана таму. Се она што можеме ние да го направиме преку дипломатска кореспонденција помеѓу двете земји или поднесување на определени иницијативи, реализирање на проекти, може да даде додадена вредност, но правната рамка на односите и обврските и правата кои постојат помеѓу двете земји во однос на спорот со името се дадени во времената спогодба. И мислам дека несериозно би било да не се почитува. Дали МНР или владата има пратено абер или може би нон-пейпар кој ги определува границите за кои Аврамополос во меморандумот пишува за евентуално договарање, што би наслутило дека има некаков подконтекст на можно решение? Нашиот пристап мора да биде базиран на она што е владење на право и демократски принципи. Во еден таков пристап треба да се бараат и границите на било што што може да биде прифатливо или што може да биде нешто што не приближува од двете страни на границата за исполнување на заедничката цел. Постојано повторувам дека членството на Република Македонија во НАТО и во ЕУ не треба да биде прифатено како придобивка само за една земја. Тоа е придобивка за целиот регион, тоа е придобивка и за мировниот проект кој е наречен Европска унија. Министр Поповски, читачите на дел од меморандумот тврдат дека тамо има една солуција која значи дека не е во центарот идентитетскиот корпус, но останува логиката на ерга омнес. Едно има за севкупна употреба. Не би можел да коментирам во овој момент на тоа што би била целта на испраќање на таква порака. Ние во полог временски период имаме слушано разни желби или настојувања за модификување на еден или друг параметар. Мислам дека тоа не можеме да го ставиме надвор од она што представува правна рамка. Правната рамка е дадена со времената спогодба, ние ја почитуваме, потребно и другата страна да ја почитува. Било која иницијатива, било се работи за писмо, за дипломатска кореспонденција, за договори, за проекти, мора да води сметка за овој аспект. Посредбата ваша со господинот Аврамополос во Њујорк имаше мал куршлус во релациите меѓу Скопје и Атина околу тоа дали Аврамополос рекол оти Македонија нема територијални претензии кон Македонија и Атина тоа решително го демантира. Меѓутоа меморандумот во основа почнува со ставот дека двете земји се обврзуваат оти немаат територијални претензии. Гледате ли тука некаква промена или е тоа сепак некаков континуитет, зашто тоа е логиката на европската номенклатура и тоа дека границите не може да се менуваат? Република Македонија во реалноста има потврдено дека не представува никаква закана, нити по безбедноста, нити по територијалниот интегритет на ниту еден од своите соседи. Тоа е она што е клучно. И мислам дека од тој аспект може да се црпи инспирација за колку е или не е релевантна определена теза која би се пласирала во овој контекст. Јас можам повторно најодговорно да кажам дека Република Македонија не представува никаква закана за Република Грција и дека Република Македонија нуди можности
и за Република Грција, и за останатите земји кои се веќе влезени во НАТО и во ЕУ алијансата од нашиот регион. Во тој дух би ги гледал и било кои чекори кои би можеле да ги превземеме во иднина за приближување кон остварување на оваа цел. Нашите шанси да се добие датум, па потоа да течат преговорите за изногиње на конечно решение. Видете, можете да го видите во контекст на одговор после долга наша иницијативност и предлагање на бројни проекти и начини како да се приближиме од двете страни на границата, можете да го видите како определена иницијатива за определена намена во определен временски период. Во кој контексти да го видите, тоа што останува е дека Република Македонија докажа во овој период дека е навистина сериозен партнер и дека навистина заслужува да биде дел од НАТО и од ЕУ алијансата. Мислам дека Грција треба тоа да го увиди и дека политичкото водство во Атина мора да ја рефлектира таа реалност во однос на градењето на позиции кон Република Македонија. Мислам дека мораме малку повеќе да бидеме отворени кон сите оние придобивки кои стојат на масата. Тука би гледал можност дополнително да бидат ангажирани, а не за градење на определена позиција за продолжување на попречување во интеграциите. Тоа нема да не води никаде и мислам дека никој нема да извлече никаква придобивка. Би сакал да го видам тоа малку повеќе да излезе на површина. Поштовани гледачи, наако имам ексклузивна можност во неотворената нова зграда на Министерството за надворешни работи да разговарам со шефот на дипломатијата Никола Поповски. Останете со нас и при крајот од дебатата за ЕУ перспективите ќе имате интересна провокација на теми кои се базираат и на македонските европски перспективи. Реално, дали очекувате датум за конечни преговори по поглавијата, не само 24 на што инаку е централна тема на диалогот Филе и премиерот Груевски? Прва и клучна работа е дека утре пред се очекуваме еден објективен извештај кој ќе констатира дека Република Македонија никогаш не била поподготвена за почнување на преговори со Европската Унија отколку што е денес. Втора работа, мислам дека таков еден аргумент, комбиниран со односот кој Република Македонија го покажа во изминатиот период, мора да резултира со подигнување на свеста кај оние кои ги носат одлуките, вклучително и кај нашите од јужен сосед. И трето, дека сите тие имаат заеднички интерес да се задржи кредибилитетот на Европската Унија. Ако ги ставите овие три фактори во една секвенца, мислам дека е логично Европа да направи исчекор и да овозможи да се продолжи оној процес кој е веќе започнат и во кој Република Македонија покажа сериозна зрелост и капацитет да испорачува резултати кои се исклучително комплексни во политичкиот делокруг на Акито и кои не ставаат во позиција да бидеме многу покомотни во наводници, односно многу повеќе да можеме да пружиме отколку што определени други земји членки можеле тоа да го направат во фазата во која се наоѓаме ние денес. Господине министре, можна ли... Оди ова? Оди ова, колеги. Може ли? Господине министре, доаѓа ли Нимиц? Ке се интензивираат ли контактите Атина Скопје? Ние се надеваме дека можеби ќе се покаже определена динамика и поголема отвореност со страна на Атина. Во изминатиот период кај нас никогаш не беше проблемот. Мислам, покажавме дека вратите кај нас се секогаш отворени, дека сме секогаш подготвени за комуникација и нашиот конструктивен пристап е нешто што се одвива во континуитет, не инцидентно. Дали ќе се случи? Мислам дека во голема мерка зависи од тоа каква ќе биде проценката во Атина и подготвеноста да се придонесе кон заедничкиот проект. Мислам дека би можело во определено време да се очекува дека едно динамизирање на комуникацијата може да помогне, но мислам дека не треба ни да креираме било какви очекувања базирани на нечие доаѓање или не, бидејќи во изминатиот временски период имаме видено многу такви можности, кои за жал најчесто наидувале на определен отпор или неможност на посредникот да се сретне заедно со двајцата представници. Мислам дека во овој момент доволно време е поминато и доволно сме созреани сите за да бидеме свесни дека треба да се ориентираме кон резултатите. А тоа е овозможување на интеграциите во Балканскиот регион, вклучително и со Република Македонија. Дали е возможно да се релаксираат односите меѓу Софија и Скопје? Јас лично сум убеден дека нити Грција, нити Бугарија има било каков интерес да ги блокира интеграцијските процеси на Република Македонија. Со Грција веќе во континуитет го гледавме тоа, би рекол, недоволно конструктивен пристап и блокадите од кои патевме во изминатиот период.
Мислам дека Бугарија нема никаков интерес да навлезе во едно поле кое е поле на неконструктивност или градење на бариери. Сметам дополнително дека Бугарија има стратешки интерес како земја која не толку одамна е влезена во НАТО Алијансата и во Европската Унија да биде еден од оние фактори кои се промотори на натамошна интеграција. Тоа што бугарските граѓани го имаат добиено како придобивка со членството на Бугарија во НАТО и во ЕУ, мислам дека е сосем логично да сакаат да го споделат со своите соседи кои исто толку заслужуваат да бидат дел од тоа семејство. Тоа што го кажал мојот бугарски колега дека желбата на Бугарија е да се поддржат интеграцијските процеси, јас мислам дека би требало да отслика реалноста на она што е бугарски интерес. Она што е пак македонски интерес е да не бидеме попречени на тој пат и да го добиеме она што го заслужуваме, бидејќи на истиот тој начин како што го добиле другите наши соседи кои се денес делот НАТО и ЕУ Алијансата. Добро, се надевам дека еден ден ќе се возиме заедно на пругата Скопје-Софија. И јас се надевам исто така. Господин министре, го видовте ли кабинетот во нова зграда на МНР? Својот? Се уште не е функционален. Не е функционален, да? Дали ми се бендисува амбиентот? Мислам дека е она што го заслужува дефинитивно македонската дипломатија. 20 години по независноста, потребно е да имаме еден репрезентативен објект кој ќе ни овозможи да ги обавуваме функциите на онаков начин како што би се обавувале во една земја членка на НАТО и на ЕУ.